Ѕвегорци повторно покажаа дека се единствени кога се собираат донации. Овој пат на велигденската донаторска акција за доизградба на манастирскиот комплекс Свети Илија собраа околу 3000 евра во пари и градежни материјали. Можеме да кажеме дека сме многу доволни од граѓаните, претежно од целото село. Ни една куќа нема одбиено на тие што збира пари дека не сакаат да дадат. Да им се заблагодариме на нашите иселеници од странство во Италија, Швајцарија, Луксембург, Германија, кои дадоа свој придонес за да се комплетира оваа акција и финансиски ја помогнаа. Со собраните средства ќе се доизградат веќе започнатите објекти во манастирскиот комплекс кој се гради со донации повеќе од две децении. Ќе и самите видат дека половина е направен тоа што е почнено, половината седи. Имаме собите, конаците, сакаме да ги стегнеме, да ги уредиме. Ова не е прв пат жителите на Делчевски Ѕвегор да собираат средства за да завршат инфраструктурни објекти во селото. Ѕвегор како село знае да се организира многу одамна. Во последниве години тоа се виде на дело, изградија повеќе објекти, црква, манастири. Манастирот е за сите нас, да се собираат пари, да се нешто доградува секоја година. И се надевам дека од наредната година, значи, овој хуманитарен настан ќе продолжи и ќе стане традиција. Ѕвегорци најавуваат дека оваа донаторска акција за Велигден ќе прерасне во традиција.